Околу триесетина ученици од средните училишта од Битола денеска се информираа за работата на Црвениот крст. Учеа како да прават мали проекти и што е ПХВ. На првата обука за проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. Главната цел на проектот е вклучување на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаемното разбирање, толеранцијата и културата на дијалог, преку кои ќе им помогнат на локалните заедници во кои што живеат. Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности, е всушност еден циклус кој трае неколку месеци, во кој се едуцираат околу 30 младинци како правилно да изработат мали, но долготрајни проекти кои понатаму ќе му поможат на одредено лице или на некое семејство со тоа што ќе се собираат парични средства или нешто слично. И исто така младинците да научат како во нив да го пронајдат всушност тоа што е длабоко скриено, нивната хуманост. Во наредниот период Црвениот крст од Битола ќе одржи уште две обуки, на кои учениците ќе учат како се прават проекти, од какво значење се тие, при што ќе се одреди и целната група на која ќе бидат наменети проектите. После овие обуки, младите волонтери се подготвени да ги стават своите новостекнати знаења во пракса, пошто со поддршка на нивните дисеминатори ќе започнат да ги реализираат своите мали проекти за помош на локалните заедници во кои што живеат.